кратки најави за денешните содржини. Мал процент на изграденост на атмосферската мрежа на канализација во Охрид. Честитка по повод Рамазан Байрам. Богата и вредна документација на струшките вечери на поезијата предадена во Охридското одделение на Државниот архив. Охридските основни училишта дел од програмата Велоучилишта. Стрелците од охридските клубови продолжуваат да нижат успеси. Со дневникот започнуваме под ТВМ Метео. Останете со нас. Во Охрид денес во првата половина од денот имавме претежно сончево и топло време со измерени максимални 19 степени Целзиусови. Во попладневните часови с големина облачност, ветровито и посвежо време, локално со минимални услови за слаб дожд. Во текот на ноќта четврток кон петок претежно ведро со локална облачност и свежо време. Во петок над стариот континент нестабилно време со врнежи од дожд, ветровито и свежо. На Пиренејскиот полуостров, како и на јукот Балканскиот, претежно сончево со појава на локална облачност. Утре на Балканскиот полуостров ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, ветровито и свежо. На јукот полуостровот претежно сончево време со појава на локална облачност, а максималните дневни температури ќе се движат од 15 до 25 степени. Во Македонија во петок по свежото утро и температури кои што ќе бидат во благ пораст и ќе се движат во интервал од 4 до 13 степени. Во текот на денот ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност и свежо. Ќе дува умерен западен југозападен ветар кој што ќе достигне брзина и до 30 км на час, а во југоисточните предели слаб северозападен ветер. Максималните дневни температури во Македонија ќе достигнат до 14, односно до 28 степени. УВ индексот ќе има вредност 7. Во Охрид во петок претежно сончево со појава на локална облачност и топло. Ќе дува умерен засилен југозападен ветер. Минималната температура од 8 степени, додека пак максималната дневна до 19 степени. Во сабота умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и посвежо со дневна температура до 15 степени. Во недела и понеделник посвежото утро во текот на денот претежно сончево време со појава на локална облачност и потопло со максимални 20, односно 23 степени. Представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Сандеко. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расвета и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете не во Струга, веднаш до салонот за мебел Љачка. Art Wall. Нова енергија во просторот. Кам. Постојан квалитет, постојано поволни цени. Пита вртена со сирење 800 грама, сечи печи, 125 денари. Јунешко месо за гулаш тиамо, 450 грама, 179 денари. 100% цеден овошен сок од портокал, лимон, шипка и јаболко, 750 мл апелини, 99 денари. Кадаив невзат, 400 грама, 60 денари. Кам, купувај мудро! Атва Хоум Центар, на нова локација.
Во новиот продажен простор, уште поуспешно ја остваруваме нашата мисија. На едно место, да обезбедиме широка понуда на производи кои ќе го подобрат и разубават вашето секојдневие. Уредете го вашиот дом, деловен простор или градина, без да го оптоварите домашниот буџет. Купувајте по најпристапни цени и со постојани промотивни акции. Во нашиот салон ќе ги пронајдете најубавите и најкреативни подароци за секоја пригода. Атва Хоум Центар. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Охрид има мал процент на изградена мрежа со атмосферска канализација. Атмосферските води се мешаат со фекалните и го оптоваруваат колекторскиот систем. Од јавното предпријатие Нискоградба ги раздвојуваат мешовитите канализации, каде што има можност за таков зафат. Трајно решение на проблемот гледаат во изградба на атмосферска канализација на секоја поголема улица. Охрид има мал процент на изградена мрежа со атмосферска канализација. До сега се изградени само 41 км градска атмосферска канализација. Атмосферските води се мешаат со фекалната канализација и го оптоваруваат колекторскиот систем, информирани на Трендафилова помошник директор за оперативни технички работи во јавното предпријатие Нискоградба. Изградбата на атмосферска канализација на сите улици е долготраен и скап процес, а во меѓувреме се преземаат одредени чекори каде што може да се интервенира и да се надминат долгогодишните системски пропусти. Првото решение е тоа што постојат одредени места и точки каде што може да се изврши раздвојување и преку постоечки инсталации со одредени преповрзувања, со одредени мали градешни зафати. Меѓутоа, основниот концепт е да се изгради атмосферска канализација по големите улици. Проблем кој го оптоварува колекторскиот систем има и од влезот на водите од артерските чешми кои ги имаат охридските домакинства во дворовите. Така, наместо фекалните отпадни води, колекторскиот систем троши електрична енергија за преработување и одведување на чисти води. Сличен случај и со дождовницата од олуците, од изградените објекти, но и од оние кои се во градба. Ние секаде во сите дописи, во сите известување, одобрување на градешни објекти, односно за добивање согласности за градешни дозволи, напоменуваме дека е забрането мешање на атмосферски води во фекална канализација и обратно, и дека е потребно атмосферските води да се испуштаат на улица до изградба на атмосферска канализација, каде кој што ќе може соодветно да се собере. Меѓутоа, почитувањето на тој дел, значи не ова се нов проблем, ова е проблем што се таложел години. Локалната самоуправа презема активности за изградба на атмосферска канализација на поголемите улици. Започната е изградба на атмосферска канализација со градежните зафати на улицата Абасемин, 15-ти корпус и Јане Сандански, а изградена е на Егејска и Јасном. Сепак градот треба да изработи основен проект за изградба на атмосферска канализација со приоритет на градење во иднина. Во моментов Охрид има 170 км канализациона мрежа, од која што 41 км е мешовита, 91 км е фекална и 41 км атмосферска канализација. По повод големиот муслимански празник Рамазан Байрам, градоначалникот на Охрид Константин Георгиевски упати честитка до верниците кои го слават. На сите граѓани од исламска вероисповест и на раководството на исламската верска заедница, им го честитам големиот празник Рамазан Байрам кој се одбележува по светиот месец на постот, со желба да го минат во добро здравје, радост, љубов и хармонија во семејството. Во ова време, кога човештвото се соочува со голема борба против пандемијата предизвикана од коронавирусот, посакувам да покажете трпение и празничните денови да ги минете со почитување на пропишаните протоколи и мерки за заштита.
Нека овие денови, кај секој човек ги потврдат вредностите на толеранцијата, слогата и духовниот напредок и сите заедно да имаме спокоен и среќен живот. Нека биде благословен и честит празникот Рамазан Байрам. Стои во честитката на градоначалникот Георгиевски. Рачни ракописи од голем број поети ширум светот, прес клипинзи од југословенскиот печатот 60-тите години и фотографии, се дел од богатата документација на струшките вечери на поезијата, предадена на чување на Охридскиот архив. Целиот фонд кој содржи и аудио и видео записи за најстарата поетска манифестација ќе се обработи според стандардите на архивистиката и ќе се стави на располагање на научната фела и граѓаните. Целата документација на најстарата поетска манифестација «Струшки вечери на поезијата» предадена во Охридскиот архив. Фотографии, документи, покани, пресклипинзи од југословенскиот печат од 60-тите години, голем дел рачни ракописи од големиот број поети ширум светот кои гостувале на поетската манифестација, ке бидат архивирани и соодветно чувани за идните генерации како дел од историјата во земјава. Во документацијата има и аудио, и видеозаписи на касети и микрофилмови. Истина, тоа значи огромен чекор, не само за Охридскиот архив, и за самата манифестација, на чие чело се наоѓа господинот Тодорче Тасевски, во чија соработка помеѓу архивот и ова манифестација, успеавме да ги преземеме овие документи и веќе тие документи ќе бидат понатаму достапни за идните поколенија како еден вид сведоштво за ова манифестација и ќе се пишуваат нормално научни трудови. Целиот фонд на документи ќе оди на реобработка согласно архивските стандарди, а потоа ќе има публикации достапни за научната фела која што ќе биде заинтересирана да го проучува овој фонд. Од страна на Државниот архив превземени се 54 архивски кутии со вреден архивски материјал, меѓу кои исто така се наоѓаат и фотографии, и касети, магнетни ленти, како и од струшки вечери на поезијата низ печатот. Овие архивски материјали ќе бидат средени и уредно зачувани во депото за натамошно истражување од страна на заинтересираните правни или физички лица. Струшките вечери на поезијата е единствена меѓународна манифестација од ваков вид, се смета за мост меѓу литературните меридијани на светот. Целокупната документација од меѓународниот фестивал од 1963 година до 1990, каде свој белег оставиле стотици еминентни поети од сите страни на светот, од денес соодветно ќе се чува во Државниот архив. Во Охридскиот архив во последно време тренд е да се предаваат документи кои имаат особена вредност во историјата и општествена. 123 нови случаи на заразени со COVID-19 во Охрид, 5 ново заболени, 1 починат пациент и 59 оздравени лица. Во текот на последните 24 часа се направени 2598 тестирања, при што се регистрирани 123 нови случаи на COVID-19, информираат од Министерството за здравство. Во Охрид 5 нови случаи, а во Струга 2 случаи на COVID. Регистрирани се 3803 оздравени пациенти, од кои 59 од Охрид, 14 од Струга. Пријавени се вкупно 17 починати лица од компликации од COVID-19, помеѓу кои и 78 годишен охријанец. Според епидемиолошките анализи во моментов, дистрибуцијата на инфицирани во Охрид е 290 вкупно активни случаи, во Струга 106 активни случаи. Во ковид центарот во Охрид има хоспитализирано 40 пациенти, а во Струга 16. Во текот на изминатите 24 часа во ковид центрите во болниците ни земјава е пријавено дека се лекуваат вкупно 376 пациенти позитивни или суспектни на коронавирусот. Вкупната бројка на позитивни пациенти кои се лекуваат на инфективните оделенија во главниот град и во болниците ни земјава е 638 и во моментов има околу 920 празни болнички кревети во ковид центрите. Поради намалениот број на болни, болниците затворија дел од капацитетите наменети за ковид пациенти. Во тек на денот се прават исписи на оздравени пациенти со што ќе се ослободат дополнителни легла. Охридските основни училишта се дел од образовната програма Велоучилишта. Преку првата интерактивна и едукативна веб платформа Велоучилишта
се организираат и спроведуваат активности за промовирање на велосипедизмот до и од училиште, а се промовира и безбедноста во сообраќајот. Главната цел на програмата е да го промовира велосипедизмот како безбеден, здрав и алтернативен начин на превоз на учениците во Македонија преку првата така наречена велоучилишна мрежа. Преку програмата Велоучилишта се промовира велосипедизмот како безбеден, здрав и алтернативен начин на превоз за учениците во Македонија во првата така наречена велоучилишна мрежа. Сите охридски основни училишта се дел од оваа образовна онлайн платформа преку која се организираат и спроведуваат активности за промовирање на велосипедизмот до и од училиште, како и безбедноста во сообраќајот. Програмата Велоучилишта се базира на пристапот за промена на однесувањето кој се применува во проектите за европска одржливост на мобилноста преку препознавање на училиштата кои успешно имплементираат активности поврзани со темата велосипедизам без разлика дали се во рамките на наставната програма или како во наставни активности. Еднаш неделно спроведуваме, односно поставуваме активности кои што самите училишта и наставници и ученици може да ги спроведуваат со заеднички, значи како во текот на редовните часови или како во наставни активности. И навистина имаме позитивен фидбек од страна на нашите членки и на голем број училишта кои што ни испраќаат фотографии од проведените активности. Навистина според фотографиите и оној фидбекот што имаме од самите наставници дека навистина уживаат во активностите. Активностите се на тема велосипедизам, значи од самиот почеток, односно самото настанување на велосипедот, кога настанал, каде настанал, така натака, па се до практичното возење на велосипед и оние потребни информации што ни требаат од видот на како се мести правилно заштитна кацига, дали за проверка на самиот велосипед во домашни услови. На овој начин се зголемува свеста на учениците, родителите, наставниците и општинските власти во избраните пилот општини за придобивките од користењето на велосипедите како алтернатива за секојдневните транспортни средства, но исто така и знаење за потребите во поглед на патната инфраструктура и безбедноста. Програмата воведува пристап која стимулира конкуренцијата меѓу училиштата кои учествуваат, како и размена на своите искуства. Потребните прашања за безбедноста на патиштата што ги попречуваат почестата употреба на велосипеди низ училиштата кои учествуваат, се опфатени преку активно ангажирање на локалните власти во текот на имплементирање на програмата. Идејата е нормално, значи што повеќе деца да допрат до самата тема и во однос на безбедноста за користење на велосипедот да може да го користат како секојдневно алтернативно превозно средство. Свесни сме дека во тој поглед нели се уште во однос на инфраструктурата имаме многу начини на подобрување, поготово во помалите градови или руралните средини во нашата држава, меѓутоа сме на добар пат и навистина во последните години, односно во последната година каде што имаме одредена, односно како што е здравствената ситуација во моментот, многу повеќе деца, возрастни и поширока јавност одлучуваат нормално да го користат велосипедот како секојдневно превозно средство. Во рамките на програмата се организираат различни видови активности и креативни работилници и за наставниците и за учениците за сите училишта кои учествуваат да се обезбедат подетални информации за темата велосипед. Овие работилници обезбедуваат одличен начин за генерирање мрежа меѓу училиштата, што пак им овозможува да ги споделат искуствата и идеите за најдобри практики. Програмата и самата онлайн платформа имаат за цел да развијат мрежа на акредитирани основни училишта низ цела Македонија, кои ќе работат самостојно и како заедница, а посветени на следење и проценка на активностите и споделување на нивните искуства меѓу врсниците. Во веломрежата се вклучени основни училишта од 30 општини низ државата, меѓу кои и сите основни училишта од општина Охрид. Изминатиот викенд стрелците од Охридските стрелачки клубови Јована Милевска, Бојан Спасеновски и Данијел Стојановски зедоа учество на 8-миот поред меѓународен турнир во Сандански, Република Бугарија. Екипата беше на врвот со најмногу освоени први места. Апсолутна доминација на охридските стрелци на меѓународниот стрелачки турнир во Сандански, Република Бугарија. Изминатиот викенд стрелци од неколку охридски клубови, како Јована Милевска, Бојан Спасеновски и Данијел Стојановски,
зедува учество на 8-миот поред меѓународен турнир во Санданска република Бугарија. Тројца охридски стрелци на турнирот настапуваа за стрелачкиот клуб Охрид и за прв пат ги освоија сите три први места во поединечен пласман, како и прво место во екипен. Во категоријата јуниорки Јована Милевска се закити со злато и на пиедесталот се искачи со резултатот 606,3 круга. Овој резултат е далеку под нејзините можности, велат нејзините тренери, но со оглед на тоа дека тренинзите и беа редуцирани, истиот е очекуван. Бојан Спасеновски со резултатот 599,4 круга во категоријата јуниори се пласира на првата позиција, а Данијел Стојановски во категоријата помлад јуниор со резултатот 356,9 кругови. Сосема неочекувано се пласира на првата позиција. Екипата во состав на истите стрелци беше на врвот со најмногу освоени први места. Од оправдани причини, голем дел од стрелците не можеа да земат учество на турнирот, кој оваа година се одржа во рамките на проектот Сандански град на спортот. Од денес па до средината на наредната недела, нашиот државен репрезентативец Јована Милевска ќе учествува на подготовките во Велес за предстојното европско првенство, кое треба да се одржи во Осијек, Република Хрватска. За жал, младиот јуниор Бојан Спасеновски не се најде на листата на селекторот за настап на ова европско првенство. Следуваат вестите на светските новински агенции. Дури и по полноќ, конфликтот меѓу израелските и палестинските сили не стивнува, а проектили летаат од двете страни со несмален интензитет. Бројот на жртви расте, а засега нема индиции дека ситуацијата може да се смири. Медиумите јавуваат за застрашувачки сцени на насилство на улиците на израелските градови, а генерал штабот на израелската одбранбена сила денес ке разгледа можноста за одобрување копнена офанзива во појасот Газа, објави портпаролот на армијата Хидај Зиберман. Плановите за офанзива понатаму треба да бидат проследени до Израелското политичко раководство на разгледување, пишуваат светските медиуми. Тунис, Норвешка и Кина синоќа повикаа на нов итен состанок на Советот за безбедност за израелско-палестинскиот конфликт, а јави агенцијата Франс Прес, повикувајќи се на дипломатски извори. Сесијата треба да биде утре вечер и отворена за јавноста, а се очекува на неа да учествуваат представници и од израелските и од палестинските власти. Ова ќе биде трета итна седница на Советот за безбедност посветена на ова прашање. Хамас рано утрово лансираше ракети кон Лавив и Јерусалима, Израел ветува дека ќе продолжи да пука кон цели во Газа. Синоќа палестински Хамас истрела ракети кон најважниот израелски аеродром Бен Гуриум, а најмалку 67 лица се убиени во Газа од понеделникот кога ескалираше ситуацијата, а објави Министерството за здравство на појасот Газа. Се поголем број пациенти во Индија кои се наоѓаат во тешка здравствена состојба поради коронавирусот добиваат ретка инфекција или така наречена црна габа, болест која ги напаѓа мозокот и белите дробови. Ова не е болест специфична само во Индија, туку мукормикоза или широко распространета габична инфекција која најчесто ги погодува имунокомпромитираните лица, оние кои имаат слабо контролиран диабетис или оние кои примаат одредени лекови. Инфекцијата е предизвикана од најразлични видови габи, како ризопус, ризомукор, апсидија и базидолболус, и присутна широм светот. Најлесно се заразуваат луѓе во болници кога габата останува на постелината или патува низ системите за вентилација. 300 случаи на мукормикоза неодамна се пријавени во индиската држава Гуџарат, а габите кои ја предизвикуваат болест ги има насекаде околу нас, на земјата и во растенијата. Симптомите вклучуваат болка и црвенило околу очите и носот, треска, главоболка, кашлица, повраќање на крв, црно и крвав исцед од носот, болка на едната страна од лицето и синусите, црно забоболка и болно замаглување на видот. Пациентите со мукормикоза добиваат антифунгални лекови кои се доста токсични, а обично е потребно хирушко отстранување на некротичното ткиво, бидејќи COVID-19 го загрозува нашиот имунолошки систем, па така може да дојде до појава на мукормикоза. Два мали авиони се судриле во воздух во близина на американскиот град Денвер, при што еден од авионите речиси се преполовил. Пилотот на другиот го отворил падобранот со цел безбедно да слета, пренесуваат американските медиуми. Двата авиони се подготвувале да слетаат на мал регионален аеродром на периферијата на Денвер кога се судриле, а во несреќата никој не е повреден, соопшти Националниот одбор за безбедност. Секој од овие пилоти може веднаш да купи билет за лотарија. Не се сеќавам на вакво нешто, изјавија представници на одборот од Денвер, Колорадо. Гувернерот на Флорида Рон Десантис го повика американскиот претседател Џо Бајден да се вклучи во решавањето на кризата со гориво која го погоди југот на земјата откако хакерската група DarkSide ја запре испораката на нафтени деривати преку Колониал гасоводот.
Дистрибутивната криза влезе во шести ден во средата, а јужните федерални држави се најтешко погодени. Недостаток на гориво е најголем во Северна Каролина, 65%, 60% во Атланта, Джорджија, од средата 70% во Пенсакола, Флорида, а 71% од пумпите се суви во Шарлот, Северна Каролина. Администрацијата на Бајден го критикува гасоводот за неподготвеност и слаби безбедносни протоколи. Кризата во дистрибуцијата на нафтени производи доведе до тоа просечната цена на горивото да надмине 3 долари за галон прв пат по 2014-тата, доведе до тепачки на бензинските пумпи на некои места погодени од кризата, па така возачите во најдел Северна Каролина се степале во вторникот додека чекале ред за бензин на бензинската пумпа Маратон Петролеум. Тука е крајот на првиот информативен блок на ТВМ. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.